11 март е 70-тиот ден во годината според Грегоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 295 дена. 1544 година е роден Торквато Тасо, италијански поет. Се смета за најголем италијански поет во периодот меѓу Петрарка и Леонардо. Живееше во времето на Ренесансата, а во својот богат опус настојуваше да ги изрази моралните дилеми на своето време, да го фиксира судирот меѓу доброто и злото, меѓу пороците и доблестите. Најпознати негови дела се Ослободениот Јерусалим, Аминта и Ре Торисмондо. 1931 година е роден Драган Ѓаконовски Шпато, истакнат македонски композитор, диригент и музички аранжер. Важи за зачетник на македонската забавна музика, како автор на бројни забавни мелодии, на аранжмани за забавна и за џез музика, почнувајќи од првите повоени години. 1945 година во Македонија почнале првите слободни избори за селски, градски и околински народноослободителни одбори. На овие избори, кои траеле до 25 март, за прв пат гласале и жените, лицата со навршени 18 години и сите припадници на Југословенската армија. 1996 година, со одлука на Советот на европските министри, Република Македонија била примена во клубот на земјите членки на ФАРЕ. 1996 година, Република Македонија била примена за 39-ти рамноправен член во Северноатлантскиот совет за соработка. 2002 година, почина Илија Милчин, македонски актер, режисер, лингвист и преведувач. Неговиот преведувачки опус опфаќа голем број значајни дела од руски, хрватски, бугарски и француски автори. Добитник е на наградите 11 октомври, Кирил Пејчиновиќ, Јован Стерија Поповиќ, 13 ноември, Војдан Чернодрински.